Благодарам, господине Џафери. Согласно член 221, став 3 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, по однос на предлогот за разрешување на член на влада, се вели: по предлог за разрешување на член за влада се отвара претрес. Од ова што вие сега го прочитавте, вие планирате претресите за сите тројца разрешени членови на влада биде заеднички општ претрес. Од таа причина, значи, гледам дека дискусијата по однос на членовите поединечно не ви одговара и пробувате повторно да ја избегнете дискусијата, да продискутираме за секој еден од разрешените предлози, односно членови на влада поединечно, со што би можеле да ги слушнеме и добрите страни за нивното работење, затоа што од она што досега слушнавме, слушнавме дека оваа влада блеска, а тоа ќе биде можност и ние како пратеници, согласно досегашната практика и согласно стенограмите кои што ги имаме во однос на случувањата по однос на разрешувањата на членови на влада, каде што досегашната практика, господине Џафери, вели, а и самиот став 3 од членот, дека по предлог за разрешување на член на влада се отвара претрес. Значи, и самиот деловник вели разрешување на член на влада. Не вели разрешување на членови на влада. Затоа би ве замолил да дадете можност да не го кршиме повторно деловникот, затоа што тоа стана пракса во Собранието на Република Македонија, и можеме како пратеници од опозицијата, без попречување од ваша страна, да се произнесеме и да продискутираме за секој предлог поединечно. Ви благодарам, се надевам дека ова ќе го земете во обзир сериозно и ќе постапите согласно деловникот.